Македонска телевизија имаме отворено во Корча. Во Корча. Ама и ти во Корча си, Македонија со телевизор си. Сега отвориме телевизија ТВ Кристал на македонски. Така, само за македонци. Само македонци да те. О, што добро. Ако не може албанската држава, Македонците можат и сами. ТВ Кристал е првата македонска телевизија во Албанија. Од Корча, два месеци зрачи во етерот со програма на македонски јазик. Документарни играни филмови, македонски народни приказни и песни, засега со продукција од матичната држава, но со планови за создавање сопствена. ТВ Кристал постои 10 години, но сега е преземена од македонската шесчлена екипа предводена од Васил Стерјовски. До сега веќе во овие два месеци има многу позитивни реакции, посебно кај македонците, но мора да истакнем и меѓу албанците во Корча. Сега за сега немаме конкретно некои пречки. Ја имаат и целосната поддршка на македонските политичари во Албанија. Градоначалникот на Пустец Едмон Темелко вели, ова е начин да се поттикне РТШ, албанската национална телевизија, да почне и со програма на македонски јазик, нешто што постојано се ветува, но не се остварува. Овие се многу значајни и добри моменти за македонците во Албанија, посебно за македонците во регионот Корча, каде за прв пат се појавува телевизија на македонски јазик, бидејќи ние плаќаме даноци, давачки во Република Албанија, обврска на Република Албанија во Национална телевизија Република Албанија да има програма на македонски јазик. Македонците не се исклучок. На РТШ програма на сопствен јазик нема ниту едно малцинство. Првата македонска телевизија ТВ Кристал се надева дека следната година, кога ќе ја продолжат дозволата, ќе добијат и посовремена опрема, помоќен предавател и студија во Елбасан и Тирана.